Добро вечер во топ тема на ваша страна. Грчкиот министер за надворешни работи Никос Кодзијас претпоставувам дека веќе замина од Скопје. Но што остави тој по неговата посета и колку во моментот Грција и Македонија се блиску или далеку од решение на спорот со името? Вечерва на оваа тема и на други теми дебатираме со вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи и со Антонио Милошовски, пратеник и поранешен министер за надворешни работи. Добро вечер и на двајцата. Пред да почнеме со дебатата, предлагам да го видиме извештајот на Тамара Грнчаровска, која следеше посетата на грчкиот шеф на дипломатијата Кодзијас на Скопје, кој првпат пристигна во Грција и слета на Скопскиот аеродром со бројна делегација. Да видиме што тие изјавија по средбите во Скопје заедно со шефот на дипломатијата Никола Димитров. Честно решение од грчка страна и одржливо решение со достоинствена дистинкција од македонска е она што се посакува да го содржи решението во спорот околу името. Министрите за надворешни работи и на Македонија и на Грција денеска во Скопје изразија согласност дека решение на спорот околу името ќе им овозможи заедничка иднина на двете земји. Лесното во политиката е да не правиш ништо е ставот на шефот на грчката дипломатија Никос Кодзијас, според кого министрите на двете земји се должни да наоѓаат решенија кои ќе им помогнат на нивните земји и покрај мислењето на јавноста. Веруваме во некои честни договори, од кои што во иднина и двете страни ќе имаат придобивки и нема да има некој што ќе изгуби, а некој што ќе добие. Грција посакува компромис и не може никогаш да го добиеш тоа што го имаш во главата. Треба да го добиеш тоа што е главно за тебе и да го дадеш тоа што е главно за другата страна. Македонскиот министер Никола Димитров од своја страна објасни дека Македонија се залага за одржливо решение кое ќе биде постигнато и прифатено од јавноста и граѓаните на двете земји. Одржливо решение е тоа што со помош на двете страни ќе биде прифатено од двете страни. И од јавноста, и од граѓаните. Наше е да дојдеме до точка каде што ќе бидеме спремни тоа да го отвориме и да го понудиме и да го браниме. И одржливо решение според мене е тоа што на двете страни ќе овозможи напред и прифатливост. Кодзијас и Димитров денеска разменија и мислења за нацрт спогодбите кои неодамна меѓусебно си ги разменија двете земји, а во кои се содржани нивните позиции во преговорите. За тоа дали ќе ги забави преговорите тоа што наместо еден документ на преговарачката маса се ги има 3 документи, нацрт спогодбите плюс предлогот од Метју Нимиц, шефот на грчката дипломатија рече дека текстовите се прават за да се разјаснат позициите и предлозите на двете страни. Сигурно на крајот ќе направиме еден единствен текст. Во голем степен сме договорени што сакаме за еднината. Нимиц тоа што ќе се договориме и ќе преговараме со него ќе го стави во еден текст до Советот за безбедност и Генералното собрание, каде што ќе се потврди дека проблемите содржани во резолуцијата 1817 се надминати и дека може да продолжиме понатаму. Што ќе биде тоа понатаму, ќе се договориме. Ни Кодзијас ни Димитров не кажа дали и по кои прашања трите документи се совпаѓаат. И покрај позитивниот пристап и желбата која искажаа двајцата министри за надминување на спорот денеска, нивните изјави сепак покажаа колку се уште постојат разлики во позициите меѓу двете страни за надминување на спорот. Кодзијас потврди дека остануваат на барањето за промена на македонскиот устав, а Димитров дека за Македонија не е прифатливо сложено име слеано и без превод. Не бараме повеќе гаранции. Едноставно го земаме предвид искуството што го имаме во Европската Унија со одлуките на уставни судови, кои што сметаат дека уставите остануваат над европското и меѓународното право. За уставната промена што ја бараме дискутираме и мислам дека е потребно да го разјасниме сето тоа и да видиме на крајот каде ќе завршиме. Не може да се каже дека сложено име со некаква одредница која што го содржи зборот Македонија, малку е тешко да се аргументира дека тоа е ако имаме еден збор. Може би ако се изговори брзо, може да се подизгуби, да не звучи како Македонија. Така што мислам дека е тоа тежок аргумент, тоа не е веројатно најдобриот правец.
Посетата на Коцијас представува и мерење на пулсот на двете страни пред новата рунда разговори за надминување на спорот под покровителство на Обединетите нации, која ќе се одржи идниот петок во Виена. Немец ке сака да ги слушне новите моменти и дали има поместување во позициите, како по неговиот предлог кој содржи 5 имиња како можно решение, така и околу новиот момент во преговорите нацрт спогодбите, а токму предлог спогодбите фрлаат ново светло бидејќи за прв пат во форма на документ се стартуваат позициите и барањата на Атина и на Скопје. Ако се има предвид ставот на Нимис дека Обединетите нации немаат мандат и не преговараат за идентитетските прашања, туку само како ќе се дефинира јазикот во светската организација и како дефиницијата ќе се употребува во меѓународни рамки, информациите кои доаѓаат и од грчка и од македонска страна укажуваат дека сепак и документите и разговорите излегуваат од таа рамка. Грција за 2 месеци отворено кажува дека незината нацрт спогодба опфаќа 7 области кои се дел од преговорите, во кои освен името, опсегот на неговата употреба, кратенките ги регулира и идентитетот и јазикот. Од друга страна пак Заев за македонската нацрт спогодба изјави дека документот не реферира на името, употребата, широчината и идентитетските прашања, бидејќи како што рече, тие се уште се на маса за преговори. По идентитетските прашања кои по се изгледа се влезени во преговорите, следно такво прашање може да биде и грчкото барање за промена на македонскиот устав, за кој Нимиц досега не даде конкретен став, наведувајќи дека уставни експерти ќе решат дали има или нема потреба од уставни измени и дека е тоа правно прашање во државава. Господине Османи, вие бевте веројатно еден од последните средби кои ги имаше Коцијас, беше таа со вас во СЕП. Која е вашата оценка за неговата посета денешна? Мислам дека е добро што имаше посета денеска, што има честа комуникација. Тоа е основен предуслов за да може да стигнеме до состојба да изнајдеме решение. Господинот Коцијас е втор пат во СЕП, а веќе имаме 3 официјални средби во последните неколку месеци, а десетици со министерот за надворешни и со премиерот, и тоа е динамизирање на процесот кој што е многу важно во оваа фаза. Разговорите беа искрени, директни, со искажување на ставовите од едната и од другата страна, меѓутоа во главном разговаравме повеќе за иднината отколку за минатото. Се разбира дека не може да се каже дека може во еден ден да се изнајде и решение, меѓутоа ваквите средби можат само да дадат позитивен придос. Дали оваа средба беше повеќе, да речеме, протоколарна или гест со слетувањето на аеродромот кој веќе се разбира дека имаше или имаше и конкретни суштински преговори? Се разбира дека имаше и символика, меѓутоа имаше и суштина во разговорите. Мислам дека чекорите кои што ги направивме ние и чекорите кои што ги направи грчката страна во овој процес се важни во градење на тој моментум за изнаоѓање на решение. Сепак е чекор повеќе. И разговорите денеска мислам дека ја представија појасно сликата за очекувањата на едната и на другата страна и треба тоа дополнително понатаму да се оди во детали во Виена во наредниот период, меѓутоа и во други вакви слични средби. Позициите се јасни, дали се подалеку или поблиску во моментот? Па тоа не може да се мери прецизно, сепак е комплексно прашање. Меѓутоа, фактот што двете страни се отворени, директни, искрени во своите очекувања, во своите кои се слабите точки, кои се цврстите позиции, мислам дека на двете страни даваат поголем сензибилитет по однос на сензитивноста на другата страна и тоа е важен чекор. Јас мислам дека се денеска разговорите одеа во една пријатна атмосфера, се разбира со разлики, меѓутоа во рамки на една културна дебата. Но никој од владата не го пречека Коцијас вчера на аеродром. Разликите. Не можам да коментирам. Што беше протолкувано дека не беше баш пријатен. Не можам да коментирам за протоколот, меѓутоа мислам дека беше пречекан од сите највисоки функционери во државата и навистина ни е задоволство што го имавме денеска и таа комуникација треба да продолжи, бидејќи преку немање на комуникација не може да стигнеме до решение. Комуникација има, очигледно и многу поинтензивна. Како вам, господине Милошовски, ви изгледа овие изјави и што слушнавте од овој дипломатски говор на двајцата министри? Гледам дека беа прилично воздржани. Јас сум модел со тие чевли и според лично искуство можам да донесам и некои проценки, не мора да се најточни.
Но ќе напоменам две работи. Прво, одлагањето на поместувањето, би рекол, на термините за постигнување на некоја нацрт решение. Најпрвен владата, господинот Заев, Никола Димитров, пред неколку месеци истакнуваа дека во текот на февруари очекуваат да има напредок, да има контура, да има нацрт решение. Сега гледаме дека се зборува за март, април или мај. Самото поместување на тој термин дава сигнал дека разликите кои што беа споменати од министерот Димитров се посуштински, дека не се беззначајни. Втората работа, самите изјави на министерот за надворешни работи од пред неколку месеци и денес имаат разлика и во тонот, и во ентузијазмот, и во одбраните зборови. И трето, размената на писма, размената на документи дополнително од она што на масата го става како предмет за разгледување посредникот Метјо Нимиц, според мене е сигнал за потврда на тие суштински разлики. Ние сме го правеле тоа и во минатото, најчесто кога имало прилично големи несогласувања и кога едната или другата страна составуваат документи не за да ја убедат втората страна, туку пред се во дипломатската јавност. Исти вакви нацрт договори кои сега не мора да се вакви, може да се предлози кои што биле за градење доверба, предлози за потпишување на законот за договорот за одбегнување на двојно одданочување, предлози за отварање на гранични премини и нешто друго. Но секогаш но не документи во кои има мислам дека имиња размена на вакви документи без било какви предложени имиња имало во периодот помеѓу 2011 и 2016 година во мандатот на министерот Кодзијас, кој што не е така долго министер, но претходно имаше еден турбулентен период во кој што се менуваа многу министри за надворешни работи. Генерално кажано, мојата проценка е дека губењето на еланот со кој што почнаа изјавите на господинот Заев и Никола Димитров е очигледно. Тоа е сигнал дека комуникацијата е динамична, но не значи дека суштински се поклопува и се приближуваат ставовите. И очекуваме да видиме во наредниот период што ќе биде предложеното решение. Доколку предложеното решение однапред се знае дека е тешко да се постигне со взаемна согласност, тогаш очекувам да има така наречена blame game, односно секоја од страните да почне веќе преку својата јавност или студени играчи да создава услови за барање на вина кај другата страна за непостигнување на договор, во што грците се многу вешти. Да, меѓутоа стратегијата на оваа влада е да не даде основа и аргументи на Грција да ја обвинува. Видете, како што тоа го правеше претходната влада, каде што вие бевте министер. Не се согласувам со тоа, затоа што работата е дали разликуваме факти од перцепција. Ако ги земеме сите влади наназад, од владата на Никола Клюсев, од времето кога Киро Глигоров беше председател на државата, Борис Трајковски, Бранко Црвенковски, Љупчо Георгиевски, Хари Косто, Бучковски, Груевски, па се до денес, има една константа. А константата е грчката блокада. Во времето на господинот Глигоров како председател немало аеродром со некое за Грција контраверзно име, но имало блокада. Во времето на господинот Црвенковски немало некој од работите кои што може би Грција ги наоѓала за провокативни, но имало блокада. Грција секогаш наоѓа доволно добар изговор за да ја проложи својата блокада. И јас според мене, целта на Грција не е името на оваа држава, туку е идентитетот на македонскиот народ, а суштински одолговлекувањето на членството на Македонија во ЕУ и НАТО. Дали да мислите дека оваа влада воопшто дава некаков аргумент на Грција, бидејќи претходната политика се базираше, ако имавме обвинувања на аргументи? Лично, после состанокот, јас сум повеќе оптимист отколку пред состанокот. Не можам тоа да го конкретизирам со некакви детали, меѓутоа тоа што го кажав во воведот, дека искрениот пристап за очекувањето од секоја страна некако дава простор, дава можност да гледате каде би бил тој простор за мановрирање. И некако добивам впечаток дека
постои тој простор за маневрирање, кој што се уште не е јасно дефиниран, нема некоја јасна контура тој простор, но го има некаде. Помеѓу елементите и преписките и писмата го има тој простор кој што само треба да се консолидира во едно за да може да се постигне решение. И сметам дека сами ќе изодиме еден дел од патот, но некаде ќе има еден гап за кој што ќе немаме сила двете страни сами да се допреме. Тука ќе мора некој мост да се создаде од надвор, преку помош на меѓународната заедница, но не би бил песимист. Не би навлегол во тој пристап на Милошовски што правела Грција порано, пошто ќе влеземе во таа игра што сме правеле ние, што правеле тие и тоа нема крај. Сега треба да зборуваме дали има простор реално објективно. Мислите дека Грција го променила таа политика поранешна? Гледам дека им е важно да се заврши прашањето, дека ја чувствуваат одговорноста како најголема држава во регионот, дека треба да го водат процесот на европеизација на регионот и дека тие треба да бидат дел од таа игра и гледам искрена посветеност да се најде решение. Тоа што велам дека тој простор некаде ми е многу фрагментиран и треба да се консолидира, но го има. А денеска сум повеќе убеден дека го има тој простор. Во однос на преписките, лично и јас не сум склон на преписки. Јас дури да некој му кажа денеска кога не сакам да комуницирам со некој по телефон, му пишувам пораки. И јас не сум склон на писма. Меѓутоа, имав па еден став порано, све што е различно од статус кво може да придонесе. Така да, ако преписките се дополнително нешто од статус квото, нека ги има. Не може да наштетат. Нека има трага од комуникацијата. Меѓутоа, не верувам дека може да дојде до решение, освен искреното седнување на маса и зборување отворено, ова ми пречи, ова ми е важно, ова мене ми е важно, дајте да се најдеме некаде на средина. Не сметам дека ќе има вин-вин солуција, ниту двете страни да добијат, ниту двете да губат, туку вин-луз од една страна и вин-луз од друга страна. Двете страни нешто да добијат, двете страни нешто да губат. Знам дека првата реакција сега ќе биде аха, ти си албанец, лесно ти е да зборуваш, меѓутоа сега зборувам реално како вице-премиер кој што смета дека НАТО е важно за постоење на оваа држава и дека европската перспектива е исто така важно за успехот на оваа држава. Гледам простор надвор од секојдневните емоции, само треба малце внимание повеќе, фокус, разум, храброст да се најде решение, како што најдовме со Бугарија, како што најдовме со другите прашања. Велите ке дојде до еден простор, веќе се знае дека промената на уставот и она што го наметнува Грција станува како најжешката точка и нешто преку кое во моментов Македонија нема да преду. Сметам дека ова прашање е толку тешко и комплексно да не треба да се оптерети наеднаш све. Туку треба да се одвои парче по парче. Ние до сега, Антонио е поискусен во тој дел, овие 20 и колку години се преговара, никогаш не сме стигнале да најдеме заедничко прифатливо решение. За да може потоа да разговараме како ќе го верификуваме и како ќе го направиме одржливо тоа решение. Некако сега на маса ја ставаме целата дебата и за решението, и како ќе го верификуваме на референдум или не, како тоа да го направиме одржливо или не преку промена на устав или преку меѓународен договор. Премногу ја оптоваруваме и народот го оптоварува. Не може да го голта целиот процес наеднаш, е премногу тежок. Да, меѓутоа Грција е таа која форсира со овие барања во моментот. Затоа велам, дајте целата општествена енергија да ја канализираме прво на изнаоѓање на решение. Сметам дека ќе ни биде полесно. Ако успееме, а не сме стигнале до сега никогаш до реченица која што е прифатлива за двете страни, дајте да стигнеме еднаш до тој моментум, па ќе отвориме дебатата како ќе го потврдиме решението, како ќе го направиме одржливо. Не знам дали сум јасен во идејата дека првото прашање ми е многу потешко. Јас сметам дека брдото е всушност да стигнеме до реченица која што е заедничко прифатлива,
Целата дебата во јавниот простор е референдумот, уставот, не сме стигнале. Чекајте, има простор за таму. Да се договори. Може да пропадне работата до решението, па никогаш да не стигнеме ние до никогаш не сме стигнале. Па ние никогаш не не сме стигнале. Не се согласувам со овој пристап, бидејќи гледам дека Грција сега вице-премиерот Бујар Османи како да ги поистоветува двете страни, Македонија и Грција, кој што бара или колку го усложнува процесот. Мислам дека тука има јасна дистинкција. Грција е таа која што процесот сите изминати 27 години, секоја измината година го прави се покомплициран. Со се по неприфатливи и неразумни барања. Например, ова што беше спомнато, договорот со Бугарија. Пред да го подпишеме договорот со Бугарија, ние веќе го имаме тој договор со Грција. 95 година, времената спогодба е договор за добрососедство и пријателство со Грција. Но е времена спогодба. Но е времена спогодба, знаете зошто? Затоа што внатре пишува дека сите одредби остануваат во важност, освен една за која што се разговара разликите околу името. И што пишува тука? Грција во членот 3 од времената спогодба ја признава другата страна како суверена држава и не се меша во незината политичка независност. Што значи тоа? Тоа значи дека Грција уште 95 година го прифатила уставот на Република Македонија. И нема зошто да се меша во внатрешните работи на државата, да го комплицира дополнително прашањето и да бара менување на уставот. Уставот на Република Македонија е потврден, еве сега бидејќи Бујар е за евроинтеграција, од самата Европска унија 92 година. Бадентеровата комисија рече уставите на Македонија и на Словенија ги исполнуваат сите европски норми со тоа што ние сме правеле измени на уставот и тоа по барање на Грција, не. Дебатата е изместена. Прво, ова не е правен проблем. Ова е политички проблем. Ние не мораме да влеземе во разговори за промена на името. Ние сакаме да влеземе заради тоа што ни е услов за да влеземе во НАТО и ЕУ. Значи, ние немаме никаква обврска или притисок. Ние веќе сме влезени, не е тоа дека сега го притисок од почнуваме. некого да мора да навлеземе во тој процес за да најдеме некаде во некоја хартија аргумент зашто не треба да разговараме и да најдеме решение. Ние сакаме да најдеме решение бидејќи ни е важно НАТО, затоа што сметаме дека без НАТО тешко може да обстоиме во еден турбулентен геополитички период кој што станува се потежок за малите држави во регионот. Или пак дека ЕУ ни е многу важна и дека ни е единствена, за жал, сила за трансформирање на општеството во едно демократско, пазарно ориентирано, стабилно општество. Перспективата кон ЕУ нас ни е единствен двигател за да можеме ние да ја трансформираме државата. Ти правиш сега една паралела, ти правиш едно условување дека како се обидуваш да наоѓаш аргументи. Не се обидувам. Ова е компромис. Ние не мораме, времената спогодба е компромис. Ако решиме ние дека не ни треба само да ја почитува. Грција треба само да ја почитува времената спогодба, ништо повеќе. Тие ја подпишале. Ама не е така. Во времената спогодба пишува да се најде и да се преговара за разлики, да се најде име на државата. Значи, ние сме се обврзале да преговараме. Дека Грција е обврзана согласно членот 11 од оваа времена спогодба да не го попречува интегрирањето на Македонија во меѓународни организации. Точно тоа беше и пресудата во Хаг. И тоа е договор кој што тие треба да покажат дека го почитуваат како уверување за ово што кажуваш ти, дека некој следен договор ќе биде почитуван. Милошовски, зошто тогаш преговаравте? Еве и вие лично сте преговарале. Ако сметате дека е доволно спогодбата Грција да почитува, меѓутоа сте и активно, лично сте преговарале. Како што се преговара во моментот? Државата има превземени обврски. Тие превземени обврски треба да ги почитува. Македонија секогаш ги почитувала своите превземени обврски. Кога во моментот другата страна ги прекршила тие превземени обврски, како што беше ветото за НАТО, Македонија го искористила инструментот од времената спогодба пред Меѓународниот суд на правдата да го коригира тој чекор. Да, ние добивме пресудата, меѓутоа таа ништо не промени. Пресудата може да промени повеќе доколку во Македонија политичките релевантни фактори бидат пообединети. Ако нам, како регион, и на Бујар како вице-премиер или како припадник на албанска етничка заедница, му беше од важност мислењето на Меѓународниот суд на правдата, и тоа мислење,
за Косово, за прогласувањето на независност, тога зошто не би ни била од важност пресудата која што е пооблигаторна за секоја земја членка на Обединетите нации. И јас пак ќе кажам, не треба да се прави дистинција дека тој кој што смета дека не треба да се смени Уставот на Република Македонија е против НАТО, а тој кој што смета дека ваквиот притисок на Грција треба да се земе во предвид е за НАТО. Или тој кој што смета дека треба да има географска одредница е проевропски, а тој кој што е против тоа дека има нешто против Европската унија. Меѓутоа, после пресудата беше јасно дека Македонија не влегува ако може, и Столтенберг ги повтори тоа во Скопје. Со пресудата да не внесете во НАТО, или да почнеме преговори во Европската унија, тука нема ако проблем. можете. Тука цела држава треба да го почитува тоа. Кажете начин како ќе искористиме пресудата како билет за започнување на преговори, или пак за покана за членство на НАТО, еве ви кажувам дека целото општество ќе се откаже од другиот процес. Но нема. И вие знаете, и граѓаните знаат дека нема друг начин освен да се влезе во преговори и да се најде решение доколку сакаме да влеземе. Во последната стратегија од Европската унија има една многу важна реченица, повеќе се однесува на Србија, меѓутоа можеме и ние да добиеме порака. Членството во Европската унија е прашање на избор. И не смее да има дилеми помеѓу политичкото водство на државите по однос на изборот. Ние имаме избор, прво затоа што сметаме дека тоа е најдобро за државата, и второ затоа што 80% од граѓаните сакаат државата да биде дел од тоа семејство. Но тоа никогаш не било дилема. Единствениот билет, според сите фактори што ги знаеме, е да најдеме решение за името. Ако сакаме, можеме да влеземе во правна дебата за тоа кој е виновен, кој прв почнал, меѓутоа тука немаме решение. Јас сметам дека оваа година е неповторлива, е уникатна по однос на можностите што ги нуди. Ваква година нема да има во наредните 10 години сигурно. Наше ќе биде, прашањето дали ќе ја искористиме, но не само наше, и на меѓународната заедница, дали ќе ја искористи оваа година, за да државата влезе во безбедносниот чадор на НАТО или ќе биде изложена на влијанието на други сили кои што стануваат се поагресивни и дури се здружуваат со многу малигни намери. Но тие други сили се повлијателни во Грција, Бујар. Тие други сили се повлијателни таму. Независно. Ние сме избрани. Многу е зависно. Ние можеме да одлучиме за нашите постапки, но не можеме за грчките. Ние сме избрани да најдеме решение. Имаше слични вакви дилеми по однос на договорот со Бугарија. Сега, 3 месеци после подпишување на договорот со Бугарија, Македонија е пример на секоја средба, во било кој меѓународен форум, како успела да наоѓа на европски начин договор без посредување, и дека за 2-3 месеца 55% импортот во Македонија, увозот, е зголемен Бугарија-Македонија, 45% извозот е зголемен во трговската размена меѓу Македонија и Бугарија. Бугарија е станат најголемиот спонзор за членство на Република Македонија во Европската унија, доколку ние покажавме дилеми, скептицизам, слабости пред подпишување на договорот, ние немаше да го имаме тој договор и ќе имавме уште еден непријател на патот. Јас сметам дека треба да ја покажеме истата храброст, со тоа што се разбира ова прашање е покомплексно и треба опозицијата да биде вклучена, меѓутоа не во докажување, во наоѓање на правни аргументи за да не се најде решение. Ако имаме консензус дека НАТО не е битно за да се биде или да не се биде, а јас убеден сум дека НАТО е прашање да се биде или да не се биде на државата. Без, можеби ќе бидам изваден од контекст дека се заканувам и така натаму. Моје убедување е лично дека не може да успее оваа држава без НАТО долгорочно и без јасна перспектива во Европската унија. Ако тоа не е консензусот, ајде да разговараме како да си ја обезбедиме државата за наредните векови. Не гледаме друго решение освен изнаоѓање на решение. И да зборуваме за модалитетите како да стигнеме до решение. Антонио, вие привремената спогодба не е од сега. 95-та. Да, меѓутоа вие како министер го кажавте и претходно и преговаравте и влегувавте и во суштински и секакви преговори со Грција, доколку било така и се повикувате на сите овие членови,
Зошто привремената спогодба не го реши проблема, дури вие бевте на власт? Привремената спогодба нуди три работи. Првата работа е нуди интеграција на државата. Договорено е интегрирање на државата без пречки, со правна сигурност за двете страни, без злоупотреба на спорот за попречување на интеграцијата. Второ, нуди можност да се разговара за разликите, без временски интервал. Значи, во времената спогодба не пишува спорот треба да биде решен за 2 години, за 4 години, за 10 или за 15, затоа што вие ако сами си направите временски теснец, како што тоа сега може да биде толкувано изјавата на Бујар, дека ако ние оваа година не успееме, нема да успееме никогаш, тогаш вие едноставно си ја загрозувате својата преговарачка позиција. Бидејќи на крајот, ако има било какво решение, тоа треба да биде нешто што ќе биде достоинствено за народот кој што живее во оваа држава. Мислам дека тоа од владата и премиерот Заев го каже и Димитров, дека по секоја цена нема да се прифати секакво решение. Затоа мислам дека тоа е во контрадикција со она што сега го слушнавме, дека изјавата на Бујар е по секоја цена. Јас сметам дека не може по секоја цена, по цена на оваа година ако помине, следните 10 нема да имаме ваква шанса и дека ние мора се да прифатиме во текот на оваа година, затоа што нема друг пат да се повтори ваква година. И третата работа што мислам дека е исто важна е стекнатите права што ги имаме. Значи, Уставот е признат од Европската Унија како современ европски устав. Устав се менува само под воена закана или окупација или евентуално под трговско ембарго или блокада какви што сме имали. Устав не може да се менува на барање на секој министер, сосед или не знам која да е политичка партија од соседна држава. Во Република Македонија. Сме го менувале. Да, но кога сме биле под трговско ембарго и сме го менувале кога сме биле во воена состојба од домашни или регионални размери. И затоа мислам дека ваквите барања, бидејќи комуникацијата е директна, е многу по-фер да се одбијат веднаш, да не се разговара за сувереното право на државата да си го зачува својот устав како темел на сувереноста на граѓаните. И мислам дека тоа е фер да се каже и да се соопшти, затоа што вие споменавте 80% од населението е за ЕУ. Ако тој процент ви значи, тогаш јас ќе ви кажам дека исто 80% од населението е против промена на името. Тогаш и тоа треба да се земе во предвид. Не знам на кои бројки се засновувате, меѓутоа ова веќе не е прашање на преговарачки тактики. Сите можни преговарачки тактики, лобирања, стратегии се испробани во овие 28 години. Еве, нека биде Милошовски сведок, дали нешто не е пробано во овие 28 години, резултатот е тоа што беше. Јас мислам дека сега е дојдено време на покажување кои се јасните позиции, што може да се прифати и што не може да се прифати и од двете страни и затварање на ова прашање, бидејќи предизвиците кои што ни следат ни се многу важни за иднината на државата. Така да претпоставиме една ситуација, дека може да се реши и може да не се реши. Тие се двете опции. Еве да претпоставиме состојба, ако претпоставиме состојба на решение, веќе ги знаеме очекуваните чекори, покана, НАТО, членство, ЕУ, преговори и слично. Но еве да кажеме дека нема да се реши и дека тоа нема да биде по вина на македонската страна, на државата Република Македонија. Тогаш како ќе ја започнеме 2019? Тогаш тоа не дали ќе функционира? Тоа не е во наше раце. Не смееме ние да бидеме причина за неуспехот. Тоа е веќе и тоа е тактика. Пристапот дека ние веќе имаме привремена спогодба, дека не мора да преговараме, е всушност давање на аргументи ние да бидеме причина за неуспехот. Целото однесување кон Грција во минатиот период беше да се дадат аргументи од наша страна зашто не успева процесот. Дури размислувам дали тој наратив бил киднапиран од некоја трета страна за да се попречи на изнаоѓање на решението. Од која трета страна, Бојар, ние сме биле заедно во влада. Тоа велам. Значи, веројатно во тој веројатно не, иако 2006-2008 се донесени некои доминантни одлуки во однос на кога не сме биле ние, но не се обидувам да најдам вина. Меѓутоа, односот кој што го имавме целиот овој период кон Грција
не беше баш дека ние сме сосема невини во тој процес или не дававме таква перцепција. Но сметам дека сега веќе времето на тактики, на влијанието на решението преку врз основа на изјави, врз основа на јавни преговарања е поминато. Сега сме на фото финиш. Сега или ќе бидеме храбри и ќе седнеме, ќе кажеме ова нас ни е многу важно и тука не смееме да попуштаме, овде можеме да направиме одреден компромис, тоа што го кажа и Коцијас, додека вие кажете каде сте, вие можете да правите компромис, а каде не, искрено или го затвараме или не го затвараме прашањето. Времето на тактики е поминато, пред веќе 28 години е потрошено. Секоја можна тактика е потрошена. Сега ќе зависи од нашата храброст. Ако не покажавме храброст, ние ќе имавме уште еден проблем, ќе го имавме бугарскиот проблем, покажавме храброст, граѓаните на локалните избори ни кажаа дека поддржуваат таква храбра политика која што статус квото веќе го остава на страна. Истото е и со јазикот, таков ќе биде впечатокот после еден месец. Каква тежина сме тргнале од нашиот грб од државата, исто ќе биде и за името. Така да очекувам од политичарите храброст, ќе има вакви скептицизми, ќе има дилеми, само да бидат убедени во својата визија. А визијата е дека оваа држава мора да постои за наредните векови, а нема да постои без НАТО и Европска Унија. Барем тоа е моја лична перцепција. Сметам дека треба да ги оставиме тактиките, храбро да влеземе, да кажеме ова можеме, ова не можеме и да изнајдеме решение. Знам дека не е така лесно, меѓутоа јас гледам простор од тоа што барем го следам во овој период. Премиерот Заев јасно кажа дека се бара име со географска одредница. Тоа веќе и вие сте го прифаќале во минатото. 2008 година, прв пат 2008 година ние имавме една позиција која што мислам дека е добро да биде зачувана, затоа што, како што кажав, целта на Грција не е името на државата, туку е подлабока и се однесува и на идентитетот на македонскиот народ и на нашата јазична посебност. Во привремената референца, која што Грција ја има признаено кон Република Македонија, зборовите Република и Македонија ги имаат признаено еден до друг. И тоа е стекнато право. Тоа е нешто кое што тие веќе го направиле. Според мене, добро е оваа композиција да се задржи и во иднина така неразделена. Значи, постојат два видови на можни измени. Едната е суштинска и според мене би била погрешна, доколку било каква одредница со географски предзнак ги раздели Република и Македонија. Тогаш тоа нема да биде штетно или да биде по нечи вкус само за уставното име на државата, туку автоматски ќе се одрази на националноста и јазикот на македонците. Грција не за џабе инсистира на тоа. Има две мислења во Република Македонија. Едното е дека ако ние бидеме попопустливи по однос на името, дека грците ќе станат попрагматични и попопустливи по однос на идентитетот и јазикот, прашање што за прв пат ги отворија во 2005 година. Тоа не е точно. Грција Грција го гледа во пакет. Разговарајте со кого сакате од грчките министри за надворешни работи и ќе видите дека тие промената на името ја замислуваат како промена која што треба огледално да се рефлектира и да се одрази на видоизменување на јазичниот и националниот идентитет на македонците. И има друга можност, таа можност е описно додавање на нешто во заграда, кое што може, доколку Грција има искрени намери и само тоа е целта, да послужи за таа дистинкција на која што тие инсистираат. Во тие решение Република Македонија Скопје, нешто што го прифативте 2008 вие. Март, април 2008 година и тогаш председателот на државата Црвенковски, премиерот Груевски, јас и други имавме консултации и рековме дека такво решение би можеле да го понудиме на граѓаните на референдум. За жал, Грција тоа го одби и тој предлог не дојде на ред за изјаснување и потоа добивме
вето во Букурешт. Затоа мислам дека ако може тука спремноста за решение од македонска страна не изостанувала. Но секогаш кога македонската... пред Букурешт дојде преименувањето на аеродромот Гест, кој се уште, еве, објаснете ли го, зошто кога сте барале решение, преземавте таква грчката позиција за искористување на инструментите за вето во ЕУ и во НАТО не е донесена таа позиција во 2006, во 2007 или 2008 година. Едно интервју на поранешната министерка Дора Бакојани и едно интервју на поранешниот министер Петрос Моливијатис укажуваат на тоа дека оваа позиција грчкиот политички естаблишмент ја има донесено во ноември 2004 година после признавањето на уставното име на Република Македонија од страна на Вашингтон. Тогаш изјавата на господинот Моливијатис беше: ова нема да дозволиме да проложи во овој правец, ќе ги преземеме сите можни чекори, вклучувајќи ги нашите инструменти во ЕУ и во НАТО, да го вратиме овој процес назад. Да, меѓутоа почнува процес со помош и на САД и на ако може, ЕУ. Јас не се согласувам во делот дека тоа е еден пакет кој што не може да се фрагментира. Напротив, просторот го гледам баш во фактот дека слабостите, тоест сензитивностите на двете страни ни се на различни точки. И тука ја гледам можноста за компромис. Доколку беше еден пакет, тој не би бил кршлив, или го зима едната страна, или го зима другата страна. И тогаш немаме решение, бидејќи тоа би било едната страна добива се, другата губи. Во фактот што двете страни имаат различни сензитивности во различни точки од пакетот, го гледам компромисот. И тоа го кажувам не врз основа на мои чувства, туку на реално од тоа што фактички, бидејќи од тоа што фактички го знам. Само треба да се биде храбар и убеден во визијата што понатаму, и сметам дека ќе се најде простор. А другите прашања можеме дополнително понатаму да ги разговараме откако ќе се постигне. Сакате да кажете се уште отворена можноста, она што се споменува во јавноста, дури и за промена на уставот одложено да се случи или да не се случи, или по влезот на Македонија во Европска унија, тие варијанти за се уште... Јас сметам дека е погрешен пристапот да отфрлиме све во моментот, без да стигнеме барем еднаш да го видиме тоа заедничко прифатливо решение. Ако не и конечно решение, барем еднаш да кажеме дека успеавме да стигнеме до заедничко прифатливо решение. Дека ја оптеретуваме дебатата. Дека можеме тоа дополнително да го разговараме со помала пресија отколку што ја имаме сега за сите прашања наеднаш. Сега да се концентрираме кое би било тоа решение што едниот вика честно, другиот вика одржливо, обидувајќи се креативно да не кажат, бидејќи се разбира дека тоа ќе го наштети процесот, а еве и ние не влегуваме денеска во детали од процесот, се обидуваме да зборуваме повеќе за принципите на самиот проблем, но генерално сметам дека има простор за изнаоѓање на решение, и тоа оваа година. Што мислите вие за политиката на владата да не дава причина на Грција, нели во онаа што рековте blame game, кај што се тие најде? Ви го кажав сосема голем пресврт во политиката. Моето мислење е базирано на искуствата кои што сум ги имал со колеги од Грција. Не може толку да бидете прагматични, колку што грците може да ви најдат изговор. Затоа го споменав Киро Глигоров, Никола Клјусев и сите други председатели и премиери на назад. Зар ние ќе речеме дека Борис Трајковски не бил за Европска унија и за НАТО? Ама од тогаш имаме и промена во грчката политика. Сега имаме сосема... Што е променето во грчката политика, например, по однос на прашањето? Мислам дека нивната реторика, посветеноста на во преговорите прв пат покажуваат таква волја за преговори. Да ви кажам само, еве денес ова го испечатив, ова е од Грчкото министерство за надворешни работи, англиска верзија, каде што се дава краток опис на
Нивната политика кон Македонија. Кон името, спорот за името. И во овој документ, во една земја членка на ЕУ, наш сосед, за која што викаме дека е посветена, пишува дека спротивно на историските основи, поранешната Југословенска република Македонија прогласи независност во 1991 година и го заснова своето постоење како независна држава на вештачко поимање на македонската нација. Значи, ако вие напишете на германското МНР ваков текст за Данска, или на шведското МНР ваков текст за Норвешка, или на француското МНР ваков текст за Белгија, вие не сте, што би рекол бујар, европеец во однос на Бања Лука. Но што постигна Македонија со политиката на владата на ВМРО, со антиквизацијата? Вие дури и лично се качивте на Олим да го развеете знамето од Вергина за да покажете, еве, не знам што кажете, Вака, да ви кажам, не беше баш јасно. Ние може да правиме... Што постигнавте, еве, со таа политика за Македонија? Може да дадеме политички толкувања, дали со тоа нешто се постигнало или нешто се изгубило. Но фактичките толкувања може да ги земеме од Хашката пресуда. Грција го постави тоа прашање што вие го поставивте сега, токму пред Меѓународниот суд на правдата во Хаг. Дека преминувањето на аеродромот е иредентизам, дека антиквизацијата е иредентизам, дека Македонија нема право да се грижи за македонското малцинство надвор од својата држава и дека нема право да го употребува своето уставно име во комуникацијата со НАТО, со ЕУ и со други меѓународни организации. Меѓународниот суд на правдата ги одби сите вакви грчки тврдења како неосновани. Добро, и вие продолживте? Ние не продолживме, Грција продолжи со блокада. Но мислам дека тие во ваквите потези бара изговор за блокадата за која што веќе донеле одлука во 2004, 5 или 6 година. Кој вие им го дававте постојано? Одлуката била донесена пред ВМРО ДПМН да дојде на власт. Јас ви кажав дека тоа што на грците им беше како трн во око, беше признавањето на уставното име на Република Македонија од страна на Вашингтон. Тогаш е донесена одлуката Македонија да се блокира. Дали прво во ЕУ, дали прво во НАТО, зависно која прилика побрзо ќе дојде. Се другото е само создавање на тактика, стратегија, перцепција, како да се најде изговорот за тоа да се направи. Ако го знаевте тоа, зошто преговаравте тогаш за име и прифативте Република Македонија, Скопје, продолживте со Грција, знаевте дека ќе има вето. Заедно бевме во секој случај во Букурешт. Добро се сеќавам дека очекувањето беше она што каже Бојар Османи. Големо. Дека Република Македонија тоа што сметала дека може да биде предмет на изјаснување од страна на македонските граѓани, го направила како чекор. И не носи вина за ветото во Букурешт. Јас мислам дека доколку стратегијата на оваа влада и на господинот Димитров се движи во тој правец, не би можел да кажам дека е погрешна ако се извлече тоа како максимум. Но, доколку однапред веќе знаат сега дека Грција ќе почне да ја окривува македонската страна со некои други изговори, тогаш мислам дека наскоро ќе бидеме сведоци на следната епизода на Blame Game. Бујар? Јас останувам на ставот дека треба да бидеме храбри и одлучни, дека има простор за разговор, има посветеност во двете влади за изнаоѓање на решение, има интересираност од меѓународната заедница и да има обид за спречување на процесот од трети страни. Вам е поприфатлива оваа политика на вашиот сегашен коалициски партнер или додека бевте во владата на Груевски со форсирање на антиквизација? Во претходната влада единствено ние ја држевме комуникацијата со Грција. Ако памтите, вице-премиерите во тоа време Теута Арифи, Фатмир Бесими, па председателот Ахмети одеше во Атина, се со цел да држи барем еден мост да постои на комуникација, сметајќи дека не смее тој геп помеѓу двете држави премногу да се продлабочи, бидејќи еден ден ќе стане рефрактерен. Сега комуникацијата е од
двете етнички заедници, и Димитров, и Заев, и јас, и сите комуницираме, се обидуваме да градиме доверба и сметам дека тоа е дополнителна можност за изнаоѓање на решение, бидејќи сепак прашањето на името на државата не е само прашање на етничките македонци, туку е прашање на сите граѓани на оваа држава, подеднакво важна и за мене како државјанин на Република Македонија и на Антонио Милошовски покрај другите елементи кои што ги има во делот на идентитетот, каде што се разбира дека тука сме асиметрични во овој дел. Меѓутоа сметам дека овој пристап на јасна визија, на храбри одлуки, на комуникација, на искреност, на посветеност веќе дава резултати, веќе од светот се препознава како позитивна приказна во регионот. Буквално Македонија станува позитивната приказна во регионот, позитивниот наратив кој што го земаат како пример како треба да функционира една држава со комплексностите кои што ги има Македонија, и тоа сметам дека ќе даде резултати. И со после одредено време ќе видиме дека сме ја донеле правата одлука. За 2001 година, за рамковниот договор, огромното мнозинство на македонци беа против, сметајќи дека тоа е уништување на државата. Денеска, тие што не се согласуваат со рамковниот договор се малцинство во државата. Затоа што рамковниот договор беше болен во тоа време, но ја направи оваа држава функционална мултиетничка држава и општество. Ваквите храбри одлуки кои што ги носат храбри политичари, после тоа ќе се гледаат ефектите. Оправдувањата ги прават слабите политичари. Зошто стравувате од решение кога ќе оди на референдум? Барем тука сте согласни и со СДСМ и ВМРО, ДПМН? Никој не стравува од решение, доколку истото е во согласно со Уставот на Република Македонија. Ние 2005 година, како политичка партија, го востановивме принципот го истакнавме за референдум по ова прашање. Зошто? Затоа што сметавме, се уште сметаме, дека не може една група, па и една генерација, ако сакате, на политичари, да одлучува за оние пред нас, за тие сега и за генерацијата после нас. Затоа што може би не е невозможно да уцените еден политичар, да уцените еден премиер, да уцените еден министер. Да, меѓутоа еден политичар, една влада треба да донесе одлука, не можете да... Но не можете да го уцените цел народ. Од СДСМ бевме критикувани 2-3 години зошто инсистираме на принципот на референдум. Се случија изборните порази во 2008 и во 2009 година на изборите и СДСМ увиде дека тоа прашање сепак е прашање кое што тој принцип граѓаните го одобруваат. И СДСМ во својата изборна програма стави дека Македонија... Не, и сега повторува дека е за референдум, тоа е јасно. Да, дека граѓаните ќе бидат дел од одлуката, бидејќи ако е национална одлука, ако е историски важна, ако е пресвртница, тогаш не може да одлучат 5 политичари, треба да одлучи целата нација. Штом имаме референдум како алатка, јас сум убеден, и ова го кажувам отворено за да бидеме свесни какво е расположението. Не е тука само реториката да се биде храбар, смел и одважен, се е тоа добро. Треба да се биде и реален. Доколку имаме предлог кој што го нарушува името Република Македонија, го разделува со некоја географска одредница, мојата проценка дека таквиот предлог нема да помине на референдум. Граѓаните нема да го одобрат. Ќе кажат со оглед на тоа што може да... Доколку имаме предлог кој што дополнително задира во Уставот, задира во идентитетот, задира во македонскиот јазик и народност, тој предлог на референдум ќе падне. Значи, затоа е добро во директната комуникација и со меѓународната заедница и со Грција да се даде до знаење дека такво нешто не би поминало, за да се биде свесен. Дали би поминал рамковниот договор на референдум, Антони? Рамковниот договор на референдум. Дали би поминал во 2001 рамковниот договор на референдум доколку се решивме да го ставиме на референдум? Мислам дека би поминал.
Моје мислење е дека не е поминал. точно. После конфликтот и разгорените не е страшни. точно. Не би поминал и Македонија не би била таа што е денес. Јас по однос на ова што го кажувам сега, доколку референдумот не беше ставен и од страна на СДСМ како инструмент за решавање на ова прашање, мислам дека ние во овој момент и во следниот период ќе добивавме многу лоши предлози. Референдумот сепак е бариера, мислење на народот, кој што е реално мислење и мислам дека и на Грција и на меѓународната заедница им е јасно дека со референдумот треба да се земе предвид чувството на народот. Добро, можеби во овој последен дел се согласувам, но зашто лично сум против референдумот и како партија, а не како влада, бидејќи знаете дека имаме тука делумна разлика. Прво, затоа што сметам дека референдумот ќе биде злоупотребен во дневно-политички цели, особено со искуството од меѓуетничките односи, има политички партии кои што едва и чека да јават на такви теми за да можат од тоа политички да профитираат. Второ, референдумите се повеќе стануваат изложливи на влијанија од трети страни, дури и во сериозни држави веќе има докази за влијание на трети страни во референдумите, дури и во изборите и тоа ќе значи значително привлекување на таква можност. Вие многу сериозно го свативте предупредувањето од Русија, претпоставам по ова што го зборувате, дека тоа е јавно искажано. Да, и дека тоа веќе представува опасност за целиот процес. И третата причина е затоа што референдум овде ќе потикне референдум и во Грција, а тоа значи крај на можноста за решение на ова прашање. Мислам дека политичарите се избрани за да водат и за да донесат тешки одлуки, а не за да следат. Политичарите се избрани за да размислат за наредните генерации, а не за наредните избори. Знам дека но политичарите се избрани со ветувањето за референдум. Тие се избрани со тој принцип. И господинот Заев и господинот Добро Димитров не е избран, и ние како пратеници и други, никој од нас не рекол дека ќе го исклучи народот од одлуката. Јас ви кажав кој е мојот личен став и ставот на партијата, зошто сметам дека референдумот е ризичен. Затоа што не смееме да се криеме зад граѓаните. Затоа што ако не бевме храбри да донесеме прави одлуки у право време, не требаше да се кандидираме за да ја водиме државата. Македонија не е изолиран остров кој што са единствената има некаков важен проблем. Секоја држава во својата еволуција имала тешки проблеми, но се нашол некој кој што направил историја, позитивна или негативна. Тука ќе направиме Меѓутоа, принципиелно и таа тема треба да ја оставиме откако ќе стигнеме до заедничко прифатливо решение, бидејќи ја оптеретува дебатата во моментот и мислам дека намерно некој ја наметнува за да ги плаши граѓаните. Тука ќе направиме една пауза за реклами, продолжуваме. Гледате топ тема на ваша страна, гости, вице-премиерот Бујар Османи и пратеникот и поранешен министер за надворешни работи Антонио Милошовски. Милошовски, вашето име неделава беше спомнато, специјалното јавно обвинителство отвори истрага под името Моќник. Силен епитет. Да. Не е тоа ново, имаше веќе објавено во медиумите околу купувањето на земјиште во Македонски Брод и дека сте вршеле притисок за лустрација на судија кој вам лично ви преча. Видите, јас мислам дека ваквите димни бомби, специјалното јавно обвинителство ги пушта наменски во периоди кога има посериозни политички теми, како што беше денешната посета на Кодзијас, како што беше преземањето на случајот Монструм, како што беше создавањето на одредена кризна ситуација со непочитување на процедури за законот за езици и негово непотпишување од страна претседателот на државата. Затоа сметам дека се политички инспирирани и истите ценам дека така и ќе завршат. Меѓутоа, вие признавате дека сте, еве во ова студио, ја молам режијата да ја пушти снимката од март минатата недела, исто на топ тема, кажувате дека сте имале против судијата
кој бил подосна лустриран и остран од функцијата. Ако можеме да го видиме тој дел од топ тема. Работа за смислена монтажа, каде што жртвите се представуваат, сторителите се представуваат како жртви. Зошто ако имате државна комисија за лустрација, има потреба вие да кренете телефони да кажувате дека неука странка која што има свое досие, која што го добила од МВР, неуката странка која што го добила тоа досие и сака да си го оствари своето право како проголовуван човек да знае каде да се обрати. Мене како пратеник должност ми е некого да упатам на некоја институција. А институцијата сама ќе се одлучи. Како пратеник да се јавувате и тоа на влаdejačka партија да кажувате дека ова граѓаните може да има олесна работата и потребата. Јас кажувам цело време и социјалдемократски, вие окупирате Република Македонија. Штитите лустрирани удбашки структури кои што правеле големи недемократски чинови на граѓаните на Република Македонија. Престанете да ги штитите тие кои што ги нарушувале демократските. Да, точно пред една година март ова, значи признавате вие тогаш и дека имаше прислушување, има бомби две, како вие разговарате со Томе Аџиев и ја нарачувате практично лустрацијата и сега велите ова е димна бомба на специјалното јавно обвинителство. Во собранието се носат закони. Законите треба да се применат. Не сите како претениците ги знаат законите. Човек кој што бил следен во текот на Социјалистичка федеративна Република Југославија, како младенец за идеи за независна Македонија, доаѓа до своето досие и прашува како можам, на кој начин да дојдам до правдата како жртва која што била следена и изгубила одредени перспективи во кариерата од тој човек кој што бил на јавна функција. И Комисијата за лустрација е органот каде што се упатува, поднесува барање и на крајот тие се одлучуваат. А вие лично во ова што го слушнавте, вие многу имате лично против тој судија. Без никакви, а не само помагате на како пратеник. Не, без никакви ургенции, влијанија, било што и да друго, не може човек за никого друг да измисли дека бил соработник на службите, доколку не бил. Тоа си беше комисија за верификација на факти. Ако некој пратеник, министер, судија, декан, обвинител, председател на држава, што и да е бил некаков соработник, тогаш тоа може преку архивата на УБК и преку архивата на Државниот завод за архива да се обезбеди или да не се обезбеди како доказ. Така што тука не сме имале влијание, но се разбира дека некои луѓе сакале тешко да не убедите, толку жустро кажувате и зборувате против овој судија дека само лично немам ништо против никого, но ќе покаже колку е тоа поврзано на најдобар начин. Специјалното јавно обвинителство, ова е прашање до 20 Бујар, покрена истрага и околу одлагањето на пописот. Против вашиот лидер Ахмети и против поранешниот на ВМРО Груевски. Добро, ние значи Вие потоа бевте заменик, нели председател на државната пописна комисија. Значи ние како партија ја почитуваме функцијата на специјалното јавно обвинителство, ја поддржуваме. Го поддржуваме функционирањето и придонесот што го дава во донесување на правната држава. Мораме една мала дигресија пред до конкретниот одговор, дека ДУИ со Законот за јазици заврши едно тематско поглавје на низиното функционирање во овие 16 години и отвара ново поглавје, каде што правната држава и НАТО се двете основни теми и затоа поддржуваме работата и треба да се истражи све за што има сомневање. Ако има било какво, дури ние сега го донесовме и законот за свиркачи, каде што граѓанин може да каже било каква информација, треба да се испита. Треба да се испита, дури и ние јавно баравме и председателот Ахмети побара испитување и истражување на секој функционер на ДУИ од 2002 до денеска, за да не остане никаква дамка врз партијата, бидејќи партијата не може да превземе колективна одговорност за индивидуално. Специјалната обвинителка рече дека 20 лидери заклучиле дека резултатите, бројките што ќе се добијат од пописот ќе бидат негативни за во однос на ова, значи поддржуваме, нека има
истрага, да се испитуваат сите околности, меѓутоа аргументите се следни. Прво, пописната комисија и Државниот завод за статистика не беа подготвени доволно за да може да спроведат една таква комплицирана операција. Второ, имаше разлика во интерпретација на членот од законот во однос на тоа кој треба да се попишува, а бидејќи екипите беа бинационални, значи еден албанец и еден македонец, а за да можат еден формулар да биде валиден, требаше подпис од двајцата. Почнаа несогласувања помеѓу попишувачите по однос на тоа дали треба да се попише некој или не треба да се попише и почнаа дури и физички конфликт кој што можеше да прерасне во меѓуетнички конфликт. Сакате да кажете дека немаше политичка причина, како што вели обвинителката, заради тоа бидејќи се заклучило оти многу граѓани на Македонија се иселени и ќе се добиело, не разбираме каков резултат што би имаше недоволна подготвеност, бидејќи тоа беше прв пат воведување на таков концепт на бинационални екипи, кои што со врзан подпис ги попишуваат граѓаните. Тврдите дека чисто технички значи, доминантниот беше технички, меѓутоа одлуката беше на собранието да го прекине пописот и за тоа донесува политичка одлука собранието после оставката на пописната комисија. По таа логика треба да се бара одговорност и за откажување на изборите на 5 јуни 2016 година, иако беа направени сите трошоци во Државната изборна комисија, во локалните изборни комисии. Мислам дека не може да се спореди тоа со пописот. Од што се исплашија двајцата лидери? Имаше политичка одлука да се откаже, да се одложат изборите. Од што се исплашија двајцата лидери заради иселување? Не сум бил дел од пописот лично, или од, да речам, таа структура која што требаше да го спроведува, но она што го знам како главна разлика. Главната разлика беше следнава. Дел од попишувачите на терен сметаат дека треба да бидат попишувани и лицата кои што во моментот се отсутни од местото на живење. И во моментот живеат во Швајцарија, Њу Џерси, Германија или некои други места. Другиот дел, поголемиот можам да кажам, и од оние кои што раководеа со Бирото Управата за статистика, е дека треба да биде почитувана Европската конвенција за попис, дека на попис се попишуваат жителите во тој момент, во тоа место. Ако јас студирам во Германија и живеам во Келн, и таму има попис. Да, јас ќе бидам таму попишан, нема да бидам попишан во Скопје или во Кичево. Ама зошто не е најден компромис и државата е оставена толку години без попис? Она што беше споменато претходно, поврзано со рамковниот договор и до денес. Државата е во добар дел влезена во етнополитика, а етнополитиката во бројки. И тоа не е беззначајно за некого или не е беззначајно за секого. Затоа сметам дека во Република Македонија, тогаш разговаравме кога комесар за проширување беше господинот Оли Рен, со помош на Европската комисија, во Македонија да се обезбеди еден добар софтвер, еден добар систем, кој што ќе ги вкрсти сите податоци, мојот податок од лична карта, од здравствена книшка, од имотен лист, од регистрација на возило, од училиште, од даночна пријава и од се друго, за да може државата, како што тоа го прави Словенија... Да, тоа се предлага сега, меѓутоа е факт дека не беше направен попис, дека таа одлука остана. Проблемот, според мене, не е толку технички, колку што бил етнополитички и неспремност на одредени политички субјекти да го прифатат европскиот принцип на попишување на жителство. Не се тоа е моето мислење и мислам дека треба да се прави попис. Јас сум бил попишан кога сум студирал во Република Германија, сум бил попишан како жител на Германија. Не сум бил попишан во Република Македонија. И тоа така треба да биде и тука. Бидејќи сум бил директно вклучен во тој процес и можам да констатирам прво дека
системот не беше спремен за извршување на една таква комплексна операција во ограничен период од време колку што е предвидено. Но владата не се ни обида да го спреми ни накако. Не, се обидуваше, меѓутоа ниту имаше доволно екипи на терен, ниту имаше доволно екипи за преработка на материјалите. И тоа доведе до ситуација да луѓето немаат доверба во резултатите, во квалитетот на обработка на резултатите заради недостаток на луѓе. Добро, уште една тема, бидејќи сме при крај. Тоа што го зборува Антонио, дека се попишува резидентното население, тоа се прави заради правење на политиките на владата, дали се тоа економски, здравствени, социјални политики, кои што ги базира на резидентното население. Во Република Македонија пописот го дефинира политичкиот систем, бидејќи така е рамковниот договор направен, меѓутоа ви велам дека тоа не беше причината во овој услов, туку техничките проблеми во функционирање на новиот систем на попишување преку врзани подписи, кој што не беше доволно подготвен, а парламентот процени дека тоа може да се одрази врз квалитетот на резултатите и врз креирање на нова недоверба помеѓу етничките заедници. Бидејќи сте вице-премиер за европски прашање до Милошовски како пратеник на опозицијата, зошто вашиот лидер Христијан Мицковски вети дека опозицијата нема да стане од масата, да го парафразирам, се дори не се донесат сите реформски закони, опозицијата нема во собранието, клучни реформски закони се уште чекаат. Мислам дека чекањето на тие реформски закони што директно ја загрозувате државата. Чекањето на тие реформски закони е одговорност на слабата динамика на владата. Не може опозицијата да биде одговорна за немањето на подготвен, добро структуриран закон за судство или подготвен, добро структуриран закон за јавна администрација или за што и да е друго. Има закон за надзор над разузнавачките служби кој ВМРО ДПМН го прифаќа, меѓутоа имаме многу забелешки на тој закон. Затоа што кој беа прифатен? Тие забелешки се следниве. Во овој случај предлог законот за тајната полиција или за безбедносните органи е прислушкувањето да се премести од една соба во друга соба. И оние кои што ја нудат таа реформа се истите луѓе кои што 27 години го работеле ова на еден начин. Но факт е дека многу забелешки ви се прифатени на новиот закон сега. Тоа што треба да биде, ние она што го бараме е да се испочитуваат упатствата, препораките на господинот Рајнхард Прибе. Да не биде партизацијата поважен приоритет од реформските закони. Да не биде непроцедуралното и незаконско и надвор од владење на право гласање за законот за јазици поважен приоритет од законот за државна администрација. Да но не биде... со што го покажувате вие како опозиција? Не ли чувствувате вие одговорност како опозиција ние што не како ги барате реформските закони? Сме спремни и кадровски и содржински за овие пакет закони да дадеме квалитетни предлози што истите ќе ги направат да бидат на линија на препораките на Прибе. Но бидејќи од друга страна, на крај мораме да дозволиме да ви одговори, оти директно гледаме дека владата и владачкото мнозинство не дава можност опозицијата да дебатира во собрание. Прво, мојата улога во владата така е поставена да не бидам бранител на политиките на владата, туку напротив да бидам стапот кој што ги притиска министерствата и институциите да изработат, да испорачаат. И меѓутоа и покрај таа улога, колку и да сум критички во секојдневното работење со министерствата и институциите, морам да не се согласам со оваа констатација дека владата има спора динамика. Напротив, све што беше задолжение, задача на владата да подготви, а што беше во корелација со институциите на Европската комисија или институциите на Советот на Европа, дали Венецијанската или Греко, владата го направи. Единствено во моментот сме укочени или заглавени
каде законите кои што бараат усогласување со опозицијата. И тоа не само кај двотретинските, туку и кај тие што бараат просто мнозинство, меѓутоа заради сензитивноста што ја имаат, ние сме решили да ја консултираме опозицијата. Не сакам да навлезам воопшто во оваа дебата, бидејќи се обидувам оваа тема да ја издвоиме од дневно-политичката дебата и да постигнеме консензус. Побарав јавно... Да, има работни групи во собранието, ви учествувате, Милошовски? Само да завршам. Беше во собрание кога побарав да бидеме коавтори на планот 369, бидејќи имаше од Илија Димовски коментар дека е тоа истиот текст од претходната влада. Ајде да бидеме коавтори, да не држиме ексклузивност. Ако треба и заеднички пресконференции, заеднички да ги правиме законите. Бидејќи имаме историски билет за воз кој што ќе помине низ Западен Балкан сега и можеби после 10 години. Тој билет за влез во тој воз е планот 369. Ајде заеднички да го искуцаме тикетот. Владата е спремна, работните групи работат, тука морам да ги пофалам од ВМРО ДПМН дека се конструктивни до сега, суштински навлезени во дебатата за подобрување на законите, се надевам ќе дадат епилог. Очекуваме на 2 април, кога ќе биде седницата, за да се усвојат тие закони, бидејќи сакаме да го завршиме планот пред 17 април, кога ќе излезе извештајот за Република Македонија, да можеме да го заокружиме процесот. Ако не успееме, ќе ни останат единствено законите за кои што нема да даде согласност опозицијата. А навистина не е добра порака да ни останат на крај на планот 3, на периодот за реализација на планот 369 само законите кои што бараат вклучување на опозицијата. Да, ќе ни направи штета како влада, меѓутоа повеќе ќе биде штетата кон државата. Затоа последен апел, ќе бидеме отворени, спремни да прифатиме сите рационални забелешки, меѓутоа да не ја искоцкаме оваа можност што ја имаме и одговорност што ја имаме. Значи, апсолутно не бараме никаква ексклузивност во процесот, ако треба ќе се откажеме од било какви превземање на резултати или поени од овој реформски процес. Заедничка е обврската и ваша и наша. Има континуитет од процесите од претходната влада и од сегашната влада. И од како го изгласавте законот за јазици, веќе веројатно тоа беше може многу да се да, апсолутно. Сега да се фокусираме и на другите теми, а тој беше многу важен закон за Република Македонија. Милошовски, едно прашање за вас. Бевте, размислувате се кандидирате за лидер на ВМРО ДПМН. Веројатно не сте веќе моќник, да го искористам терминот на СЈО во партијата, но го критикувавте на некој начин лидерот дека не доволно ја критикува владата. Која е вашата позиција? Еден ваш твит читав по настапот на Милчин. Видете, јас мислам дека владата секојдневно дава огромни прилики да биде основано критикувана. Еве и ова сега што кажа Бујар и покрај тоа што се обидува да сепак да задржи некоја коректност, владеачкото мнозинство во собранието го е првиот пример за непочитување на правилата на деловникот и на законите. Се разрешуваат надвор од законските норми регулаторни тела како што е второстепената комисија за одлучување по жалби, прекршоци и не знам кои други постапки. Во законот пишува дека такви регулаторни тела се разрешуваат само ако некој многу сме на крај, ако може ако некој даде оставка, има смрт или е казнет за некаква пресуда. Владата политички спроведува непочитување на правото, а од нас бара да бидеме конструктивни и да помогнеме таму каде што треба да се постигнат реформи. Ние сметаме дека условите во собранието не критикувајте. Вие не давате можност таквата критика да се реализира или да се преточи во собрание. Дојдете во собрание. Отфрлени се амандманите на опозицијата по однос на законот за јазиците. Тоа е класично нарушување на деловникот и на правото. И Кусо, која е вашата позиција во партијата? Не сте во ниедно од раководните тела, сте само пратеник. Јас сум пратеник на ВМРО ДПМН, член на партијата и човек кој што верува во дадениот мандат од граѓаните. Сметам дека раководството има прилика да покаже кој курс и правец сака партијата да го одбере и да го има
и подготвен сум доколку оценам дека тоа е вистинскиот правилен курс, да дадам поддршката. Се уште немате таква оценка? Мислам дека треба да се даде уште некое време или доколку се одбере друг начин на делување, кој што можеби ќе биде податлив на зависности на некои други актери, тогаш истото јавно и да го критикувам. Но нема да ја напуштите партијата или... Јас сум член на партијата од мојата 16-та година и се надевам. Иако можам да завршам со тоа дека немаше уставна можност за амандмани во трета фаза, бидејќи секоја фаза дава можност за амандмани. Бидејќи усвоен закон се менува само со предлог закон за изменување. Ако влеземе за законот за јазици, да ќе го надмашиме се даваат во секоја фаза уставот не препознава. Ви благодарам и на двајцата за учество во емисијата. Тука е крајот на вечерашната топ тема на ваша страна. Останете со Телма, следува серискиот филм, а потоа ноќно студио со Боби Христов. Пријатна вечер.